Македонија! Добро вечер, Неготино, добро вечер, Тиквешио, добро вечер, Македонио! Почитувани, би сакал да испратам неколку пораки. На почетокот дозволете ми да искажам огромна благодарност за нескриената поддршка од сите граѓани, без разлика на нивната верска, национална или политичка припадност. Сите се едногласни во оценката дека е жива Македонија и дека македонскиот народ мора да извојува конечна победа против оваа квислиншка предавничка влада. Оставка! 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 Почитувани, оваа вечер е посветена на младите патриоти, на младите родолюби, на оние на кои мораме да им оставиме аманет за најсветото нешто, а тоа е ова парче земја, благословено од Бога, нашата татковина Македонија. А постои ли подобар пример во историјата на нашата татковина, на нашата земја Македонија, од апостолот, од гигантот, од водачот, од вистинскиот лидер, Гоце Делчев? Нема да зборувам многу за Делчев, само ќе кажам, поради своите ставови, гледишта, размислувања, организациони способности, во своето време, од страна на западни новинари, е наречен единствениот европеец на Балканот. Децении пред народите во Европската Унија да ја направат Европската Унија, ние сме имале човек со визија, со интегритет, со организациски квалитети и способности. Тоа е Делчев. Но во сржта на неговото револуционерно однесување, почитувани мои, е она што вие го носите овде оваа вечер, а тоа е огромната љубов кон Македонија. Огромната љубов кон Македонија. Дозволете ми да упатам и една порака до сите вас овде. Ова што го гледате позади мене е општинската зграда на Собрание Неготино. Има потреба од нова управа, има потреба од нов градоначалник, има потреба од нов совет, има потреба од нова јавна администрација која ќе работи за интересите на граѓаните, а не само за пет лица во општината и за нивните бизниси. Секој ден ќе протестираме додека не си одат. Оставка! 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 Со еден пример, пред да завршам. Сите знаете што се случува последните неколку дена со пронајдените бомби. Зар Неготино треба да биде депонија постојано? Со Социјалдемократскиот сојуз друг збор нема. Депонија. Затоа ние сите сме тука да издржиме секоја вечер ако треба. До конечна победа. Ве молам со еден аплауз да го поздравиме членот на Општинскиот комитет Неготино, господинот Кире Ташев.